Во 60-тите нашите родители го градеа Карпош. Ние ќе го разубавиме, зашто на Карпош му требаат нови фасади. Времето си ги покажува забите. Стефче Акимовски, визиите. Цвеќето ни е разубавува секоја пригода. Ке го имаме во изобилие. Загласаме за Карпош град по градот по кукеот на реката Вардар. Проблемите ги знам, решение имам. Стефче Акимовски, градоначалник на Општина Карпош. Број 5.